Премиерот Христијан Мицкоски ја промовираше новата државна платформа projekti.gov.mk, преку која граѓаните, медиумите и граѓанскиот сектор ќе можат во реално време да ги следат сите владини проекти. Тој истакна дека транспарентноста е клучна за доверба и борба против дезинформациите. Во рамки на првиот јавен повик опфатени се 288 проекти вредни околу 75 милиони евра, од кои најголемиот дел се веќе завршени или во завршна фаза. Преку вториот повик се реализираат уште 828 проекти од над 225 милиони евра. Владата, како што порача Мицкоски, има цел да гради видливо, честно и одговорно. Поранешниот градоначалник на Кочани, Радко Димитровски, пред судот изјави дека единствениот кој уште во 2012 година побарал да не се издаде дозвола за работа на дискотеката Пулс. Неговата бранителка нагласи дека општината нема надлежности за лиценци, контрола на дискотеките, ниту за пиротехника, па затоа не може да постои причина за негова вина. Димитровски рече дека дел од вистински одговорните не се опфатени со обвинението и побара тоа да биде повлечено, со цел да се спречат, како што рече, идни неправди. Председателката Гордана Силјановска на својот Facebook профил објави дека на предновогодишниот прием, организиран од амбасадорот на Европската унија, Михалис Рокас, упатила искрени желби за лична среќа и за натамошен развој на Европската унија. Таа ја изразила благодарноста за континуираната поддршка од делегацијата на Европската унија, која, како што истакна, е клучна за унапредување на европските стандарди и забрзување на евроинтеграциите. Во име на граѓаните, Силјановска ја пренела желбата Европската унија конечно да ги отвори портите за земјата во 2026 година, што амбасадорот го повторил и во својот говор. На маргините на министерскиот состанок на ОПСЕ во Виена, министерот Тимчо Муцунски оствари средба со неговиот унгарски колега Петер Сијарто. Двајцата изразија задоволство од динамичната билатерална соработка меѓу Македонија и Унгарија и од редовниот политички дијалог на високо ниво. Беше истакнат потенцијалот за продлабочување на економската соработка и поздравено одржувањето на Мешовитата комисија за економска соработка. Разговорите опфатија и регионални и европски прашања, како и процесот на европските интеграции, при што беше нагласена силната поддршка од Унгарија за евроинтегративниот пат на земјата. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство соопшти дека Македонија остварила значителен напредок во изработката на нацрт националната стратегија за адаптивно управување со предели и пожари. На 9-тиот состанок на националната мрежа учествувале над 35 експерти од повеќе од 25 институции, истражувачки центри, универзитети и граѓански организации. Настанот бил организиран од ресорното министерство, како дел од регионалната програма за управување со пожари во Западен Балкан, финансирана од Швајцарската агенција за развој и соработка. Српската министерка за енергетика Дубравка Гедовик Хандановик изјави дека во Србија речиси 2 месеци не пристигнала сурова нафта, но граѓаните и економијата засега не го почувствувале тоа. Причина се санкциите што САД ги воведоа кон нафтената индустрија на Србија, која е под руска сопственост. Таа најави дека се следи состојбата секојдневно и дека се подготвува акциски план за активирање на задолжителните резерви. Рафинеријата во Панчево е во минимален режим на работа, а Србија би можела да биде принудена да увезува гориво од соседството, што би довело до повисоки цени. Европската унија, пак, останува на ставот целосно да го запре увозот на руска нафта и газ до крајот на 2027 година. Земјоделските протести во Грција денеска го парализираа граничниот преминев зони и делови од автопатот Солун, Атина, поради блокади со трактори и механизација. Блокади има и на други клучни точки, меѓу кои Промахонас и поплавената Тесалија, каде автопатите се речиси целосно затворени. Протестите се шират низ целата земја, со судири со полицијата на некои места. Земјоделците бараат исплата на субвенции, пониски трошоци за производство и итна помош за сточарите погодени од болест кај добитокот. Бројот на пациенти хоспитализирани поради грип во Англија бележи силен раст во однос на минатата година, покажуваат податоците на НХС. Минатата недела во болниците просечно дневно биле сместени 1717 пациенти, од кои 69 на интензивна нега. Ова представува зголемување од 56% во споредба со истиот период лани, кога биле регистрирани 1098 пациенти, од кои 39 на интензивна нега. Рускиот председател Владимир Путин изјави дека средбата во Креми со специјалниот представник на САД Стивен Витков и Џаред Кушнер била многу корисна. Во интервју за India Today, тој рече дека американските предлози се засноваат на договорите меѓу Москва и Вашингтон, при што планот со 27 точки бил поделен во 4 пакети за посебни преговори. Разговорите траеле околу 5 часа поради несогласувањата по одредени точки. Путин повтори дека Русија ќе го ослободи Донбас и Новорусија, нагласувајќи дека Русија и Украина имаат спротивставени ставови за регионите Донецк и Луганск.
Венецуелскиот председател Николас Мадуро првпат јавно го коментираше неодамнешниот телефонски разговор со американскиот председател Доналд Трамп, оценувајќи го како срдечен и исполнет со почит. Тој изрази надеж дека тоа може да биде чекор кон обновување на диалогот меѓу двете земји, кои немаат дипломатски односи од 2019 година. Трамп го потврди повикот, но не изнесе детали. Во меѓувреме, САД ја заострија реториката и безбедносните мерки кон Венецуела, со распоредување воени сили на Карибите и акции против наводен шверц на дрога, што Каракас го толкува како обид за промена на власта. Лекарите предупредуваат дека Македонија е на чекор од епидемија на мали сипаници поради ниската покриеност со ММР вакцина. Според податоците, само 72% од децата ја примиле првата доза, а 78% втората, далеку под потребните 95% за да се спречи ширење на болеста. Педијатарката Катерина Ставрик вели дека е доволен само еден увезен случај за да избувне епидемија, како што минатата година се случи со големата кашлица поради ниската имунизација. Дел од родителите се уште имаат неоснован страв дека ММР вакцината е поврзана со аутизам, иако, како што нагласуваат епидемиолозите, за тоа нема никакви научни докази. Дополнителен проблем е што дел од здравствени работници ги советуваат родителите да ја одложат вакцинацијата, што ја намалува заштитата на целата популација. Лекарите бараат државата да размисли за теренска вакцинација и засилени кампањи против дезинформациите, бидејќи поради нискиот опфат повторно се враќаат болести кои биле речиси искоренети пред повеќе од половина век.